Имам ја нешто работа да завршам, па ќе доам, ајде. Кај ќе одиш, бе, каде? Кај Тошо ќе идам, бе. Па викни го, нека дојде во шо. Абе, те може има проблеми си има човекот, ти па викни го. Шо? Ај, где идам? Што? Нешто си има приватно. Па добро, тамо. Кажи ми мене што, не кажувам на никој. Приватно држава, тој помалиот син, неговиот, го знаеш ли? Лазо. Лазо, е, Лазо. У газо. Ла, ла. О, ту, молим те. Ај, тој. Е, тоа мислев ја онака, као го тешам, му викам, не, па ти, денеска е тоа модерно, му викам се тоа. Он ми вика, ај тој, и поголемиот син да ти бил таков. И поголемиот син, ја не знам што е, викам. Чудно ми падна, знаеш, а вака зборам ти другите, вика, и Тошо. Не, му. И таа, бе, вика, со бушки само се дружел у задње време. Ја викам, абе, човекот фамилија да има, фамилија, деца, све, не ми се верува. Да ти кажам, мене чудно ми е тоа, не ми се верува. Ами мене не ми се веруваше, ама викаат за дедо му, то дедо му бил ептен, бе. Аман, бе. Абе, ја е, де, да се чудиш, еве. Па добро, има ли у таа куќа, у таа фамилија, некој што сака женски? Има, бе, има, како нема. Е, кој? Жена му. Ајде, идам ја, па ќе ти кажам. Полицај, 333 бригадир, 1990 Luftballon. Е, гастарбајтер, бе! Е, кај си, бе, Цацко, бе, што правиш, бе? А, кола, а, нова? Не кола, бе, БВ, БВ. О, таму ли го зема? Оригинал, бе, од Германија, оригинал немачки. Глео како е, не од тие што ги увезуваат, ја, бое. Добро, колку време беше таму? У Немачка? Да. Три месеца, бе. И за три месеца специјално за кола? Арбајтер, нема заебанција, тамо кога ќе дојдеш, ти викаат, вас, арбајтер, и работиш, и видиш. Е, Миле, бе, кој да рече, Миле Паника, бе, види. А, Миле Паника, нема работа. Тука тамо другачие ме вика, нема Миле Паника, имав и надимак и све. Как те вика? Тамо ме вика Шајзе. Што е тоа? Шајзе, бе, да, од милоште ме вика, оти ја вамо кај што поправав аута, многу работев со француски клуч. Аха. И ми вика, Франце, Франце, викам, ја, Франце. Од кај си, викам, ти, Париз, од каде? Викам, од центар, бе, на таа главната улица што е, од Шајзе-Лизе. И Шајзе-Лизе, Шајзе, од милоште, оти многу и бев омилен тамо ја. Кај да бев и бев персона нон грата, кај да идам, Шајзе, Шајзе. Слушај, те гледам цело време германски зборови употребуваш. Сакаш да кажеш дека за три месеци и јазик научи таму? Па нормално, бе, како без јазик, бе? Абе, јас сум познат космополитан, бе, од ова, бе. Со јазици работи, бе, со. Е, ај, кажи ми, как се вика, дојди ваму. На германски? На германски. Ќе го видиш, таму е, kommen Sie, kommen Sie, и ќе дојде. И тоа. А иди таму, иди таму, како е? Иди тамо, исто ќе отидам, што таа страна ќе отидам ја и му викаш kommen Sie, kommen Sie, и ќе дојде. Па тоа не бил многу тежок јазик, бе. Лесен е германски, ептен лесен, само има многу одење. За тоа ја земав ја колава. Влези, ја те повозам, влези, ај. Абе, говедо, стани бе, говедо едно! Ајде бе, зато да ми правиш друштво, кафе да пиеме! О, добро утро. Добар ден. Ај. Ајде, Цацко, кафето! Цацко! Здравичко. Добар ден, господине. Возачки исправи, ве молам. Добар ден! Добар ден. Ваше е возилото? Мое, разбираш, мое. Ај, ќе ве молам, излезете малку од возилото. Оди бе, дечко, шо направи, бе, сега разбираш ти. Ајде, ајде. Јас немам себе. Ваша? Чек, чек, ја, Мој, чек. Чек бе сега. Ќути бе тама, ајде. Чек малку. Чек. Шо е бе, другарче, разбираш, шо? Многу брзо возиш, таму 75. Јас брзо? Да, 75 возиш. Море, таму. Дечко. Па јас од 60 повеќе у животот немам качено, на автопат возам 60, јас попримерен возач, ако најдеш од мене у Македонија, јас глава си ја сечам тука, разбираш. Не. Та, ама јас ти кажувам те, ама не сум, не е истина, не може, нема шанс. Шо? Христо, зошто го лаеш човеков, бе? 80, 85 возиш. Море, ти нормален ли си, разбираш? Ти оддек знаеш јас колку возам, цело време ми гледаш по женски тамо, разбираш. Оддек. У километражата гледах, па само јас два-три пати те опоменавах оти брзо возиш, оти 60 е дозволено. Море, ти си ненормален, јас од 60 повеќе немам дигнано у животот, бе, ти, нели те. Ете на радарот, види, радарот не ви е избаждарен убаво. Добро де. Шо се плашиш од истината, бе, па ти? Кажи му на човекот, биди си искрен, шо? Чекај да ти видам, не си опашан ти, а? Абе, дечко, како да бидам опашен? Јас само што застанах и задигнах појасот, оти знам оти веројатно ќе треба да излезам. Јас едно влевање, едно ставање, јас без појас у животот не сум, шо е? Никој пат не ставаш појас, па лажиш. Абе, биди искрен, бе, види, Господ гледа, бе, море. Море, ти нормален ли си? Ти нели гледаш оти сум цело време опашен, ти? Ами зошто ти титка тоа, шо ти викам, ни титка, уште ми ги тупна, викам. Титка, не ми шо титка за појасот, море, ти си ненормален, ти нели, на мене ли ми кажуваш јас дали сум опашен, шо ми се мешаш, ме разбираш, дали сум опашен, не сум опашен. Мене ме, јас само викам, Господ, шо се плашиш од истината, треба да сме искрени, треба да сме поштени. Има муабети пред човекот тука да лажеш, да ме кодошиш тука, разбираш. Ајде, и без светла возиш? Абе, светлата автоматски ми се уклучуваат на мене, бе, друже. Да. Абе, јас никој пат, јас само што запалам колата светла, јас без свет, па јас тај пропис уште пред да се уведе законот, разбираш, јас имам возено со светла 15 години, разбираш. Пак лажеш. Пак лаже. Бре, ти нормален ли си, бе, да? Шо ти рекох јас, пет пати ти рекох, запали ги светлата, ќе те казне полиција ти, штење, земек се гледало. На беге таму колата, да не те гледам. Не ќел да трошиш струја, е, се плати казната, биди, биди. Ева ти, другаро, кодош тука, разбираш, тука цело време башка лажеш, башка, ти нормален ли си, бе, тука пред човекот ме бламираш, бе, зошто ме вреѓаш, бе? Ти имаш ли мозок, бе, разбираш? Зошто волку ме вреѓаш, бе, тука, бе, пред луѓето, пред све? Те вреѓам, ма бег там, мани се, разбираш, добро, да не те гледам, шо? Извини, секогаш ли вака ти? Дали вака разговараш? Да. Не. Само кога е пијан, иначе многу добар човек е он. Многу ти се дружи. Само кога е пијан. Тама работа, па ти, ја не се дружам со, само што лаже. Добро вечер. Јас сум, а те молам, немој да ми затвараш. Кога би знаел само колку ми требаше храброст, колку ми требаше време додека одлучам да ти се јавам уште еднаш. Ама јас сакам само да го чујам уште еднаш твојот милозвучен глас. Прости ми, малку сум возбуден, има тука еден тип. Не, немам ништо со него, верувај. И тој чека на телефон. Слушни ме, те молам. Кога би знаел само колку време ми треба и колку седам сам затворен во четири зида и се прашувам зошто, зошто, зошто мораше ова да се случи. Ама сети се на она наша прва вечер, кога ни се сретнаа погледите на шанк. Па ко да ме прободе аморова стрела. И од тој момент само, од ден на ден, само ми се јавува повторно желбата да ја упатиш кон мене твојата аморова стрела, да ме прободе длабоко во душава. Те молам, немој да си толку суров со мене. Верувај ми, кога ќе ги затворам очите, веднаш твојот лик ми излегува пред мене. И посакувам вечно да не ги отворам, за да можам постојано да те гледам, да те гледам и само да те гледам. Добро, само те молам, ако некогаш ме сретнеш во град, немој да ми вртиш глава, понашај се како никогаш ништо да не било. Чао, и немој да заборавиш дека постојано мислам на тебе и само на тебе. Чао. Педериште. Ало. Да. Јас сум, батко, ја. У 8 вечер. У 8 кај, и немој типови некои да ми се мотат, ја и ти сами. Како што беше договор. Така? Така. Ајде.